се наоѓаме во домот на вистинските љубители на фудбалот, на сите скопјани и на сите оние кои што го сакаат фудбалскиот клуб Вардар. Велам добро утро за Милорад Милинковски. Добро утро, како сте утро? Добро утро. Благодарам уште еднаш за поканата. Ја веќе кога се претплатив на вашата емисија и баш ми е милост да сум повторно вас гостин. Да, мало ова се навистина убави настани за сите скопјани. Фудбалскиот клуб Работнички е домаќин на фудбалскиот клуб Вардар. Се игра токму тука на градски оному каде што сите сакаме да гледаме убав фудбал. Да. И тоа има историја. Значи, надпреварите меѓу Вардар и Работнички може да се нарачат буквално вистинско градско дерби на Скопје. Бидејќи им ги има сите елементи за тоа да биде, а пред се има традицијата. Да се присетиме дека фудбалскиот клуб Работнички е формиран 37 година. Значи во тој период кога е веќе постои Победа, а исто во тоа време отприлика и формирана Македонија, ФК Македонија како двата предходници и да кажам основачи на фудбалскиот клуб Вардар со нивната фузија во 1947 година, па така да имаме една добра хронологија на надпревари и со предходниците на Вардар и самиот Вардар и во првата југословенска лига малку, меѓутоа сепак играле, еден од ретките македонски клубови кои што настапало исто така во првата југословенска лига, исто така и во втората лига. Да се присетиме дека овој стадион бил исполнет во голема мера и кога играл Работнички, кога се погодувале надпреварите да бидат во ист ден, Работнички во втората лига, Вардар во првата лига. Па по старите луѓе памтат дека тука имало и по десетина илјади гледачи како предходница на надпреварот на Вардар, па истата таа публика после малку да се прошета низ паркот и се враќа и нормално пол стадион кога игра Вардар. Значи овие два клуба се клубови со историја и кои што се вистински белек на градот Скопје. Нормално Вардар е гордоста на градот, тоа не е спорно. Вардар е најсаканиот клуб во Скопје и во Македонија. Меѓутоа, ете, немаме никаков анимозитет кон Работнички. Едноставно пријатно дерби за следење и дерби на кое што може да дојдат фамилиарни луѓе со деца, значи нешто што е преубаво за гледање, една убава гледка може да видиме и поради тоа би сакал да се заблагодарам пред се на раководството на фудбалскиот клуб Работнички заради нивното разбирање за нашата ситуација и заради разбирањето на самата суштина на овој надпревар. Да. Ми се допаѓа што слушам подршка. Подршка за домашниот спорт, за домашниот фудбал. Може би ривали на терен, меѓутоа знаете секогаш да навивате и заеднички. 100 денари е билетот за на запад. Тој е порака од комитите кои што нели и покануваат сите они кои што се за фудбалскиот клуб Вардар. Вака, уште еднаш да се заблагодарам на раководството на Работнички што ни излезе во пресрет и што најде нас за сходно и разбирање за нашата ситуација и не ја отстапи западната трибина. А на западната трибина влезот ни е нормално од нив бесплатен, меѓутоа самите навивачи на Вардар ќе си донираат, да кажам, шланарини во форма на билет за самиот влез на надпреварот, ќе има ивент исто така пред надпреварот, па би ме повикале да дојдете исто така и тогаш во паркот, каде што за нас е еден многу убав момент, враќање на градскиот стадион, едно символично враќање како гости, наодно гости нормално, бидејќи ние сме гости тука, на домашен терен. Гости на домашен терен. Меѓутоа, ете, организацијата паѓа во рацете на Работнички, ние сме тука исто така да возвратиме во иста мера, како што тие се коректни, така и ние можеме да кажеме дека ќе бидеме максимално коректни и како клуб и како навивачи и нормално ќе бидеме тука да си го бодриме нашиот Вардар. И тука пријателството на тој начин ќе го... Да, ма и сите заедно да го вратиме фудбалот на големо во Скопје. Да, па ние веќе го враќаме и во Маджари, значи во Маджари се враќа публиката, бидејќи едноставно луѓето ја разбираат дека енергијата која што ја емитуваме е искрена. Значи, она што све го правиме за фудбалскиот клуб Вардар, може да се каже дека е еден вид на херојско дело. Ретко се случува такво нешто кај нас, не се случило никогаш поточно кажано. Тоа е нешто што се случува ретко и на Балканот и воопшто во Европа, во светот. Таква љубов за својот фудбалски клуб, за својот клуб за кој што навиваш, е навистина редкост. И заради тоа ги повикувам сите кои што го сакаат Вардар, тоа да го покажат со доаѓање на стадион. Нека дојдат. Фамилиарно нека си дојдат, тие што не можат на запад. Тие што не можат, мора да споменеме директен пренос на македонската телевизија на нашиот трет канал 15 часот. Па да, ама Скопје е голем град, значи најголемиот дел ќе може.
Е, сега да видиме дали ќе сака да дојдат. Јас се надам дека ќе сакаат, бидејќи е многу убава прилика да се види вистинско дерби, без стресови за тоа што може да се случи на самиот натпревар, бидејќи со искуството кое што го имаме, да кажеме, македонската прва лига до сега, најголем проблем е доколку се случи натпревар со две навивачки групи. Овде немаме две навивачки групи, ќе имаме симпатизери на двата клуба, кажав, веројатно со односот ќе биде 90-10 минимум, иако сме гости, нели, наводно. Меѓутоа, ете, на свој начин ќе ја покажеме и нашата благодарност, меѓутоа и нашата посветеност. Да, и поддршка на оние кои што ќе истрчаат на терен, мора да ги споменеме и фудбалерите, во каква кондиција се, дали се подготвени за надпреварот во недела? Да, верувам. Еве, јас сум редовен на тренинзите на фудбалскиот клуб Вардар, меѓутоа поради оправдани причини во последно време, последните десетина дена не можев да присуствувам на тренинзите и мене тоа ми е еден мал хендикеп, да кажам, и денеска секако дека ќе отидам на тренингот да ги поздравам и да им посакам да бидат свои, да играат и својата игра, да не се плашат од големината на градскиот стадион, на теренот. Значи, да ја имаат само довербата, бидејќи да се присетиме, иако во Маджари, сепак во оваа сезона, веќе два пати го победивме работнички со идентичен резултат. 1:0 и 0:1. Што значи дека сме компетитивни, иако составот на работнички е млад, брз, експлозивен, сепак верувам дека тренерот Горас Михајлов, заедно со неговите помошници, веќе имаат стратегијата како до повален резултат тука, иако ќе биде повторам тешко. Меѓутоа, ништо не беше лесно до сега. Така да, ние се мотивиравме за се ова што го правиме, не заради тоа што е лесно, туку заради тоа што е тешко. Еве да искористам некои зборови, еден познат американски председател, Джон Кенеди. Така да, ги повикувам уште еднаш сите љубители на фудбалот да дојдат во недела во парк, да биде празник за фудбалот. И ја уште еднаш ќе се заблагодарам на работнички за тоа што покажува разбирање, за тоа што е на нивото на градското фудбалско дерби на Скопје. Да, спој на младост и искуство. Благодарам многу за одвоеното време. Ние сме секогаш ваша поддршка. Се разбира, поддршка и за фудбалскиот клуб Работнички. Нека победи подобриот. Па сега поддршка за фудбалскиот клуб Работнички, тоа вие може да им посакате. Јас се надевам дека резултатот ќе биде поволен за нас. Малку сме во незгодна ситуација и двата клуба. Јас би сакал и сите љубители на фудбалот би посакале да го играме ова дерби од позиција 1 и 2. Нормално Вардар 1, Работнички 2. Не ни смета да е таму. Така да, ете, уште еднаш добра прилика. Се надевам дека и временските услови ќе бидат погодени за еден вистински фудбалски натпревар како што немало одамна во македонската прва лига. Благодарам уште еднаш, сепак Вардар е срцето на градот Скопје. Вардар е гордоста на градот, како што е и нели нашата нова стара нова песна со Супер Хикс, со Црвено Црни, Последен удар и сите останати кои што учествуваа и во спотот и во песната. Благодарам уште еднаш. Уште еднаш подсетување за нашите гледачи во недела 15 часот на градски стадион. Верувам дека сите Скопјани ќе одвојат време за нашиот најтрофеен фудбалски клуб Вардар.